Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Вика, ние тебе те предложивме за заменик министер. Е, добро, викам, ја да размислам. Нема што да размислиш, треба да ни кажеш сега. И јас не бев баш многу спремен за тоа, ама А бевте член на ДЕА или не? Да, да, бев. Да. И кога размислив, па викам, јас најмногу ќе помогнам сега, бидејќи ќе бидам таму. Е, тоа беше мојата најголема грешка во животот. Така? Да. Зошто? Мислејќи дека кога ќе отидам во влада, ќе помогнам на културата, ќе помогнам тоа што сум стручен јас. Никој не ме Тоа што сте го правеле во рамки на театар, сега на повисоко ниво. Поливинилот како се прави, тоа на влада решавам јас. Што имам да го решавам јас? Барат два прста. И бидејќи сум тој тип на човек, јас си поднесов оставка. Релативно брзо. Да, да, година и нешто. Кажам, ве молам да ми... И си поднесов оставка и ми ја прифатија. Како што ме назначија, така ме одзначија и јас сум пресреќен со тоа. Значи, сума сумарум, е, па, не требало. Не, па не, тоа е најидиотската... Односно, ќе сте помогнеле повеќе на културата како целина да сте останале дека, во... Да, мислејќи дека, како што сум јас, нели, ќе бидат и другите во владата и ќе мислат за тоа. Абе, човече, да не ви кажувам сега.